Ни сред сепарација. Не, нормално. Па тачно си снима документ. Еј, знаеш што, сум се појавил, од наморе сум ја зел опремата. Да, бе, се тапите се од наморе сум ги зел. Имам тапа и компјутер. Ќе најдам нешто. Абе, тебе ти треба 7 грама тапа. Е, 7 грама. Оти така ми збореш. Не лови. Не ми Ама и тука треба 7 грама, да ти кажам право. По средината му фрлиш и само му ја држиш убаво. Оп, оп, оп. И го чупа. Слушај, ќе ставам од овие езерскиве тапи, што да правам тоа? Ами имам тапи за ставам. Не, вака што им фрли на овие. Ама ти немаш гајле, како и да ставиш вака. Не е до тапата. Не, вака ќе го ставам. Ами некако имам што го. Не бе, ќе му ставам 2 грама вака. А знаеш ли као од Драго имам убави тапичиња. Во кола. Аби, ништо не е, ајде. Точно, кај тебе ништо не е. Абе. А? Како беше у рука Мандушиće? Па кај ќе ја искористам оваа тапа, ако не тука, ќе треба Дојран долу. За лавра? Е, да. Ајде бе, Борче, ајде бе. Паника ни креира, Владо, 100 на сат возеше низ сепарација. Камиони ни бегаа од него. Па вади го по некој рицо, ама. Бе, се вади и си го заборавив и ножот. Ја да чекам левото, ќе накрмам и го таму. Ти накрми, ајде сега, направи нешто таму некоја. Но, но, добро. О, море, Радо. Та, да, Ова е, знаеш како се вика? Скини од гаките, закрпи ја кошулата. Ама имам, бе, не мора да кинеш, имам, човек. Озбилно. Седи ти, фаќај таму. Месна ќе ја направиш, знаеш, месна. А. Ангити скока, убав. Па ми се оди. Ама уништена дека не. Зошто уништена? Чориче. Е. Само војничиња и попадок. Па на ангити за што се оди? За бојник и за попадок? Е, штука бе, бе, сон. Никако сам. Штука мртва, бе. А. Може не сме го погодили ден. Па шо? Утре ќе фаќаме штуки. Ти не можеш и утре да дојдеш? Зарано ги отепале штуки на море. Вчера оној 27 комада. Каде? Лимнохори? Лимнохори? Да, бе, 50 луѓе имало. Од фармата сите вадат. А, па може таа риба иде ли у јад? Зависи. Димо ми кажа, се видов со Диме од Битола пред некој ден беше дојден. Колку рече? 5-60 фатил. Многу има штука. Па меѓу себе ќе се земе. А чудна работа, како при толку штука, Борче, знаеш, ври од црвено перка. А така? Карас, крап колку има, па не си свесен ти. Колку крап има тоа езеро? Има, ние вчера од штуката ништо не видовме. Тие планираат ручеци да не чекаат. Е, а организирано со чамец ќе не носат, со се. Ќе оставиш ти комбено онде на... Многу вадат. А? Многу големи штуки ваделе. Е, цацко ти дераше и денеска дојдеш по риби. А па што да правам дома? Да дремам дома. Да работеше, бе. Што не бушеше денеска, утре немаше да бушиш. Пример, си велиме. Ајде, бе, Борче, ајде, се вала 2 сата се вржува у пичко, ма. Кај бе вежба? Па не бе, ти го чував местото. Е, види го. Ама тука има трска некој фаќа. Моја. Таа за мене е, бе. Таа за Радован, ако не му снима да му јаде. Гледате нека полови човекот само држи по цел ден. Ево, ова ти се вика дупкар, гледаш? Дупкар. Дупкар, како не дупна да идеме пешки од онаму до овдека? Е, тоа е дупкар, да те дупни да идеш пешки. Ама ако тој знае дека мораме така од здравствени причини не вежба, да поодиме, не тренира. Ама само таму е подалеку. Помали јазици да ставиме, да видиме дали имам помали јазици. Не сум се опремил за ваков риболов. Не си бил ти па риба, што ми кажа. А? А, дај. Кој цел месец, два месеци? Ова море не го рачунам дека е риболов. Па нормално. Па на одмор. Ау, и дури и јадиците ми се останати од нам во тоа, горе ги оставив. Осмици се, кај осмици овдека, бе? Ехта. Че, вака, ова ќе оставиме. Добро, мислам. Бистрови се можно. Ајде, мајсторе, шо застана? Јадела рибата, јадела, реков. Дојдовме. Не. Мој, снимај го, бе, онај, онаму доста ме снимаш, ајде. Се, ајде, вржи, ајде, пола сат вржуваш, да те ставам пола батерија потроши. Оди, Радома, сними го на дечко на позади, многу спремно. Пун ко брод. Шо пун? Шо пун? Тој е спремен со крми, со фидери, свашта има. Ќе идам, чекај да почнат овие мајсториве да фаќа. Оди, оди, па оди мајсторот таму, гледај, пред мене тапата. Оди, види стрико да не пикнат од гармушкине таму. Пред два дена, знаеш што тука лов. Пред два дена. Прта. Ја фаќам од крш. И? Пашоли. Пашоли, а? Попадик и бујници. Све, а? Али после 12. Се бистреше водава и после 12. Да. После 12 еден. Да тие 3-4 сата што ќе фатиш, тоа е. Увек касниме ние по два дена, три дена. И вчера ништо. И вчера ништо? И цел ден не ќеш ништо. Ние чекаме 12 да дојде некаде. И таман се понадевав кога рече 12 сати. Колку е големо, беше помал. Сега Борче сега ќе ги донесе, он ги вика. Ај, море, џабе камења ти носевме. Ги искинав сите џебови ради тие твои камења. Дали му е телефон звони? Уште сега. Откачи било преска валидно. Добри ли си камења? Одлично. Така не кажа 2,5 сантим. Води за црни? Да, црни фаќаме. А се бистри, да се бавиме со полни. Абе, шо е ваше, ќе ти дојдеш. Ама сега ги извади. Сега. Треба да оставим за таму. Кога сум тоа 6 сат? Чекај сега, вака, една друга работа. Ова јакна моментално не ти треба. Не ми треба. Ме прави проблеми само. Не ти треба. Колку е време? Топло, јас се студено. Грција јаде. Чепка, Грција. Грција, чепка. Не, ја не, Нема удања, беше го чепне пред две недели. Слабо. Сериозно, не сум појден два месеци по риба. Не се заебавам. Иначе. Па сите викаат, ела Македонија фати риба. Виж курбана Македонија, кога нема риби, што да фаќа? Камења се. Сега треба да висиш секој ден овдека да фатиш некоја риба. Че, некој темно ми е, бе, уклучи светло да му е. Мислиш ради ночариве? Не бе, она на капана, како ти беше? Не имам бе тој. А? Че испа. Тоа е за ноќ. Добро. Види ли Борче ти каква капа купи? Тоа на кој му не му се гледа, ќе му запалам да му се види. Или може да ја сврти назад за црнецот, да не Да го погоди. Да не му направи Да не промаши. Каква капа има? А? Аја! Ама таа се, најзначно е, кога ќе не фатиш риба, ќе ја завртиш, ќе запали светло, да му се види на црнецот да не промаши. Е, тој црнец. Да знаеш што приказни има тука во Македонија, за него одма ќе дојде. Да? Ама убави приказни се тие. Ти треба француско лепче? Ми треба. Еве ти, Владе. Овдека вака нешто е длабина, Само мало, а, или да, тука е длабина. А? Ма би нема, знаеш како? Мора да го имаш овој репер овдека, ова дрвцево ти е репер. Оттука натаму е рамно, е, таа, малце и поголемка може да биде. Ќе ја најдеш. Од овде и репер и до тука држи. Гледаш дека до дрво. И тука по крај. Ти викам, откажив некој. А таму изгледа уште се зголемува. Ама тука држи некое ниво. Не пропаѓа толку многу. Да. Па да, бе, не е рамно место, просто го си намачам да го најдам. Многу тешко е за... Па немој изгубина да фатиш, јави. Ма би имаше таму нешто јадење, крснев или јадење. Ти јадеше? Ја на качамак сум само. А, браво. И шо браво, се гладен, браво, шо браво. Иди бе, Радван, тоа не си го. Со кола, дај. Дај му ја на Владо, Владо му е повисока кола. Земи ја бе колата, земи клучот му. И стај го од позади јадење, може? Чекај. А, одрежи, нека ни донесат јадење, иначе не можеме да ловиме риба. А, баш ка, знаеш како ти е. Македонска работа, ако може некој све да ти натакне. Ај, па со 2 кило. Има во тоа? Има. Оставам едно-две црчиња. Не, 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 не. Се мафта, ова. Чекај, чекај, ти џуна ми крмише мало и ова. А овие се мрсни, не тана, теч. Не тана тоа. Не, бе. А? Од лево крмичи. Толку ова да ги имаме овие, мислам, не, ги имавме овие, убаво си поминавме вчера. Убаво бе, јадеше, на секој јадеше, што се. Ама, Ајде, мајсторе, ајде, опни една. Би ги накрмив сега. Еве ги накрми овој Борче. Ти. Води. И крупен војник даде. Јас ланска година фаќав овде вака еден ден. Ама, бе, ама, тука е, гле. Ама повнатре. Ама фати ми фаќав. Нема риба, бе, војник, тука риба. Што и кога беше мала, бе, се покрај риба. По камен. И еднаш никој не ми ја побара. Ни ме. И боле да не ја барат. Од македонска работа без ајвар не бива, ама. Посебно зимно? А? И без чварка. После купувај гаќи на секој, не се переле, не се пера. Отвара слики. А? Не ми се јават, брат. Ајде бе, мајстор Борче, дојдов да ми покажеш еве на пчиња како се лови тука. Имам желба, попадив. Полека, како викаш, и кроце. Првин да јадеме. Добро. Па ќе ти покажам. Јас сум фаќал, не дека не, ама еве сум заборел, да речеме. Не си заборав, ти не забораш. Таа работа не се заборава. Или си, или не си. Не можеш, нити се учи, нити се заборава. Со оваа работа ти се раѓа. Да, бе. Кој те натера да ловиш риба? Вистина, кога ме ваделе, не можеле, ова сум се заглавил со трската. Слушај, кој те натера да ловиш риба? Паметов овој. Е, па гледаш. А дали те викнал некој на риби прв пат или сам си дојде? Не, сам. Сам дојде? Е, овде? Не бе овде, сегде. Кај било? Ја прв пат со татко ми. Прв пат кога отиде. Со татко ми појдов. Иако не беше риба, мислам, не е. Али ми било така многу интересно на едно рекиче таму кај нас мало. Белгичиња, знаеш, удираат. На риба. Одма ја чилијата. Гледам тапа да пади, уште се сеќавам. Ќе пропадни тапа, почнува да чипка, цк, цк, ќе пропадни тапата. Ништо, и на татко му викам, а црв, црв, црн црв се таа. Нема, нема што се сеќавам, мал сум бил. Викам, слушај, ти сега, кога ќе почне ова да чепка вака, тогаш тргни му, да го зафркнеш. Не, тогаш кога сака да гризни, уште не, ти тргни му и тогаш го... Да не лапне. Да не ја патиш. Слушај. Ама се сеќавам. А зашо така, што така? И толку било. Ама што ти текна? После Што ви текна на рибите? Татко ти не е рибар, како? Ајде. Ама сериозно? Од пишаното не се бега. Сериозна грешка направил татко ти. Ама тоа е и толку, а? Толку, толку. Еј. Толку. После сам си одев на канал во Охрид, таму плашев се, се враќав. Една вечер, знаат, една вечер. Гледачиве, кој нејќе дете на мој динар ви нека не го носи. Една вечер, а така, дете бе, дете, не знам, второ, трето одделение. Не е како денеска лабаво, тоа што си појде си така, никој не тече. Мирно, знаеш. Да, бе, мирно време. И навечер, застанат ја со трската, сите си одат рибари. Жив човек, ја останам сам под светлото, таму под сијалицата, да, и плашичиња, цак, цак. Моиве се чуделе, кај е дете, го нема, го нема. На каналот, таму. На колку години? А не знам, второ, трето одделение. Не знам. И доаѓаат вечерта да, абе, кај си ти, вика, те нема уште, риби фаќам, бе. Абе, како риби фаќам, бе, ми темница. Значи, од старт будала си бил скроз како што правиме ние од сабајле до вечер. И од тоа што ми иде паметот дека треба да се приберам. Да, бе, Владо, многу убава, многу убава приказна си има. Тури чудно, мајка. Мене ме натерале од дома, сите рибари, викаш, да, ја ќе идам дома. Ма ти? И тоа со бамбус. Тапа нешто, бираш ли такви работи, конец? Или како ќе најдеш? Од кај сум зел? Од кај сум зел? Ама ти јадел? Како, јадел, бе, да, како што било наместена некој што ја фаќал некогаш. И баб. Да, ортома некој конец таму. А гладицата кој ќе врзуваш? Врзано како што било тоа, бе, и плашици тука. И ќе се чуди зашо, ама се радуваш, бе, 10 плашици, 10, знаеш. А гледаш другите наполнале тоа најлони кеси, како така, бе, 10 плашици, 10 цел ден. Сигурно било, еве и овде мадна му дава се. Едно, две да фатиме, пуна душа. Ако ни зајаде многу, уште подобро. Ау, нямаме столчиња, бе. Одиме се, а? Имаме столчиња, сакаш? Не, бе, чекај, да седнам као царот. Пушти рака назад во гепекот, има столчиња. Да ти дам едно да седнам. Не ќе бе. Ама има. Сега може да мезиме. Се До колку сатот? Не ми е тачен кинески. Значи, сега е више време да ловиме. Да се озбилиме малку. Ова го имам многу убав ајвар. Многу убав ајвар. Не, овој купечки, бе. Ама и убав и купечки. Ама готово е, скоро изјадено е. Ама, и се бистри, не, не, и се бистри. Ама ми удри мене, два пати убаво ми удри. И кога дојдов, сите вадеа. И почна да рипа риба. Дали си фати негде џади? Се поместува. А, од ново крмо. И сега ќе му фрлиме внатре малце, повнатре. Па ќе пробаме повнатре. Ама треба потешко да спрема, па моја потешка е, имам и лесни спрема, џаби, ништо. Ама он кога јаде, не му треба му. Чим ти удира белица, не е активно. Виш и од таа страна што го му е влече. Извади и он неколку, две-три извади. Е, варено рипче, овде. Значи, све на 4:30, а? Да. На бели? Да. Браво. Колку извади? Па има околу кило, така нешто. Пападики све? Да. Браво. И реков ја, Владо, сега да јадам малу да се најадам. Еј, ти реков да каснам малу, гладен сум и се тресам. Да го пуштам или ќе го чувам? Ама немаме мрежа, бе. Се една риба, дека толку. А ти нормата исполни, а? Да. Е, повеќе да километри, да. За една риба, па не? Па да. Охо. Ево. Што фрлјаш, бе, сега внатре? Еј, тоа. Е, лепак, бе. Е, лепак, бе, ма. Да, немој, бе, толку близу со камера, трема имам, не заебавам. Ти одма, баб, со камера. Одма залепило се, а? Е, лепак, е. Како? Па така сме договорени со Владо, бе, он со тапа, јас со камера и готово, да те збуниме. Е, со сув газ сака да риби, да, бе. Охо. И тапата ти изеде, дај смени тапата. Многу брзо ти расте косата ти. Многу, многу, многу е активен. Тоа е од риби му е тоа, да знаеш. Нема тука пред мене треба да удари. Сите удари беа. Абе, кој знае си фаќа, бе. Кој знае? А? Вади. Кој дека ќе фати? А? Ај, убаво. Ја знаев дека ќе тури тебе некој. Од големите. На допрем. Тоа ќе ми, па, па, па. О, види го, еј. Опа. Скинам конецот. Влада, бе, шо праиш, бе, Влада, бе? А? Учи да ваѓа риби. Е, па јас си прашав. Дали си прашав преска како треба? Да. Брзо учи се. Ми кажа човекот како треба. Еј, шо направи? Добро. Овдека ми било заглавено. Прашав, ми кажа. Значи, мора да си прашаш. Тој убав бојник, бе. Борче, стави поголема тапа као Владо. Немам поголема, иста имам, Марко. Јас сега да имав поголема тапа, ехе. Ехе. Ти го слушаш Борчета. Сега е за поголема тапа. Па ја ти реков, стави му 7 грама тапа, ти. Ти од 5, не те послушав и ја. Ти од 5 стави. Еднаш не го послушав и ти. И ето ти проблем. Сега само мене не ми е јасно кој на кого држите предавање сега. Па кој на кого ќе стигне? Па, ај. Прашав. По сат муабет правевме надвор онде. На, бе, на, бе, стратегија правевте. Шо, како, зошто? Од кого е? Од кого е, за кого е, добро. А без електро ви, без електро и тенари. Не можам. Истата му е од Ангитис. Истата му е. Е, па ќе му ја монтираш. Да, крупно ќе. Барем може од кај сакаш тапа да му монтираш, секогаш истата му е, нели? Истата, кај него бар. Викаш лесен е тој за монтажа. Надолу го џаб. Не бе, Владе, бе. Е. Вади ли? Да, бе. А? Вади, бе. Е, се моите мали. Со среќа имам. Немам таква кутра. Тие се најубави, бе, море. Е, па ми го чепка, ми го заебе. А? Та, постави му маса, стави му една ракија. Владо. Раскажи му. Раскажи му како се фаќа. Е. Живот, ма. Не, бе, па дојдов да видам он од кај ги вади. А бело има? Од вода, бе? Или све ти се лепчиња? Лепчиња. Бело за попади. За попади беше од нас. Па може треба да ставам едно. Уф. Добре, е. Ќе вика после тоа. Така наеднаш Радован се плаши. Одеднаш, уј, знаеш, ќе се извадат памет. Ми јаде се. Чекај, ајде да фатам уште едно. Дур си тука. Точка. Е, Радован вика, Владо на едно место удирало, па на колку места сака да удира? На едно треба да удира. Оп, оп, оп. Па на едно треба, бе, Владо. Кај мене тука бакшуш. Ја бакшуш. Па не ми уди. Еј, еј. Ај, тоа што не знаеш да фаќаш ти, не сум ја крив. Ама тапата ти е, Владо те брати кај мене сега. Тапата ти е изеде, ти не ти удира. Ја изеде. Еве. Ај. Закач. Кај бе закач? Му кажеш на Божо да му кажеш на Божо да ги пластифицира тие тапи, зашто ти ги јаде риби. Ќе ги пластифицира. А? Па ете бе, има за прзење, четири риби, доста. А? Паѓа водата. Водата паѓа. Паѓа. Ама и бојникот ја. Ќе Радован се кидам, да му го ставам на Владо. А за многу ставање глава да не го боли. Ајде, ти го става. Пошто ја не ги собирам, он ги собира. И мора да му оставам. Е, со исто во лепче пак. Влада само тазе риба јаде, не јаде замрзна. Три-четири да фати, доволно му е. Па, ако паѓа, така треба. Да не сака крмиче. Па чекај сега, тука ми удира. Да не ја заебеме работа. Ќе му фрлам, ќе му фрлам. Ево, уште една рупа дека. Охо, огинче. Све има тука. А? Како е, мајсторе? Се мучиме. Се мучите, е? Да. Ама на фидер ви, е? Фидер. И како изгледа? Па има нешто, ама слабо нека. Неколку попади. Е? Малиов извади два-три бојници преска. Попади, ама слабо зима некако, не е. Не е активно, е? Да. И кога ќе удри, само отсечно и И толку, е? Ево стаклото. На бели ли? На бели. На бели, е? Бели и едно силиконско. Да. А некој дали дека и кача, не. Е, почна да паѓа сега, па ќе видиме. Кај вас таму? Вадат по некој бојници, по некој попади, ама, па. Нема, па нигде некој. Само таа страна ништо не извади. Дечко на два бојници извади. Деки битно ги вади. Дека е опасно? Нема, некош и ќе земе, како ти кажам, асфалт онака и не може да закачиш пак. Пак не. Колку грамска? Очигледен удар, како? Колку хранилица, колку грама? Сега 60-ка. 60-ка? Уште повисоко, да, поголема и да не ми ја турка на средина, сега почнав да пуштам. А, таму? Да. Уште од вечер кога сме дојдени, највечер немаше удар. А ноќно не, а? Не. Не, уопште, уопште. А иначе до пред месец дена даваше навечер. Навечер даваше. Да, да. А сега не? Сега не. Па еве два пати како одиме, од колку дојдовме, 3 сат, не ќе, не ќе. Не ќе да чекаме. Чудна работа. Да. Дали дека поладна водата, не знам, ритуали не е, да. Навечер. Се групира на некој. Во Грција, кога на зимно време не јаде навечер, а пролетно, да речеме, према есен, така. Попади кај вамо на Верија, вадиме. Исто на фидер, бе? На фидер, да. А сега колку беше, две недели, извадивме по 10-15 кила. По патика си? Да, по патика мешано со бојни. Да. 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 И ќе почекаме, ќе видиме сега, до тоа сме дошле. Така. Убаво. Природа. Да. Човекот таму изведе некој карашче, нешто. Стариот? Да. Стариот? Каршите. Да. Кај одите на Грчка? Кај одите на риболов, а? Грчка Верија, ваму кај Колура, кај, речи го, спадот е. И исклучиво фидер? Таму најмногу, а зависи ако е, па фидер, јас фидер, другарите на тап. На тап, да. Вадат, повише вадат на тапа него на фидер, него што вадам јас. Добре, се развива фидерот кај нас и интересен е. Да, ма да и не сум до толку профи сега. Шо храна по друга вода, ова е риверот со попадика. Босфиш. И црви и тоа. Нешто и каста. Се промашува, многу се промашува. Може ли едно видео тера? Пушти му онлайн, онлайн одиме. Да. Онлайн одиме. Само, еве, еве. Еве, онлайн, онлайн. На онлайн, живо ќе идеш. Да. За Мирче, Мирче Коточанецот. Ова риболот непредвидлив спорт. Тек недела или понеделник ќе почне. Да. Кај вас снег? А кај ти е тоа? Германија. Германија? Да. Ќе дојде и кај нас ќе дојде. Да. Па сега вика за два-три дена, нели, минус температура, ама не знам дали. А, донеси го, мајсторе. Ако не, у камион да го спакува. Камион ќе донеси. Ако не дојде, вика, ја ќе донесам за 15 дена. Донеси го. Една скани. Да. Како иде? Па, слабо, брат. Пред два дена бев поубаво, поминавме. Сега е послабо. Завчера беше поубаво така. Да, сега завчера било поубаво, да. Ајде. Околу кило така имавме извадено, по кило. А, добро. Да. Аш окей. Задоволството е го. Убава природа. Да. Е, многу малку е загадена, не, ама тоа. Да. Аха, завршите го. Да. Не, па, папчиња, па е подобро него Вардар. Вардар е. Да те барам покасно. Катастрофа. Да, да. Важи. Кочилари кај што фаќам обично, па таму па мириса и на блато, и на хемикали. Риба, не? Да. А на Верија како ја пробаш? Верија пред две недели, сега другари веќе идат утре и заутре, па ќе видиме. Прошла недела мислам дека не беа. Закачка, не? Ја дрмна малку само. Нека гранче. Може, да. А, да, гранче, ето. А не се добро сега. Добро, не. Почна да паѓа и затоа. Е, малце повеќе само. Движи по паѓа. Не, по тоа гранче таму, многу мислам дека е исто. Не, 60. Едно силиконски, две. Там ќе ги сменат сега, пошто. Рака фронта што е блиску. Па пред пола сат на убаво попади кај зека. Веќе две се добри, две помали. Да. Добро, за почеток е доволно. Почеток, оно сабајле сме. Добро, дека не се знае тоа, се. Почеток може па утре да зајаде. А, утре, а? Браво. Е, оно занимација Ако нема риба, има Ето го, сега мислам дека кој ќе, да. А? Да, да. А, не, не. Е, се откачи. А удри убаво. Ми самиот удар е интересен. Не мора да фатиш секој. Така, така, така. Е, партер ги. Да, може и на. Значи, сака тазе, не живо. Многу стиснав премата, не се испресна. А, задржа, убаво задржа. Да, да, убаво те удри. Покаква беше? Да. Задржа, гледаш, нема. На, преска ја задржа веќе. Да. Да, шо праиш, бе? Борче ми крми. А Борче ти крми, ти си ги фаќаш. Игра на екипа, бе. Вие резултати не броите тие работи. А има некој број? А па не, да, селекторот не ви е тука иначе. Тоа е на броење. Нали му се јавивте него денеска? А не знам ја тоа, Борче. Драго не го попа. А? Го слушнав по швркањето дека закачи. Бојниче. А? Не, ова за Радован само, таму. Тече филмот. Да тече филмот. Трае. А ти го обезбеди Владо за цела недела? Вика, за цела недела ќе те обезбедам. Абе, има и баба ти да ја викнеш, ако сакаш. Викни бабата, дедото. Така бе, мајсторе. Попадика бе? Попадиче? Ја попадика ќе вадам, водници. Скаран си со нив? Скаран, да. А, ова попадиче? Да. На бело? На леп. На лепче? Да. Ама и тука уште нешто имаш и тука тоа? Имам, имам, имам. А? Јас сум безич. Има. На лепче. Така. Кој знае си фаќа, кој не знае. Ќе си гледа како мене, вака. Живи и здрави. Биде. Ќе биде што е твое, мајсторе, ќе си дојде. Ама ти, о, многу бе тоа низелка, те, ова, шо е? А, па тоа ми е. А? Од другарот така ми ги намести. Така ти? Да. Видиш? А, гледам, гледам. Браво. Ето, така ми ги намести. Така ти кажа, и ти така. Така ми кажа, така. На француска, на француска, да. Имал сум прдев во раце. А, каде што, каде го испешминкирани. Да, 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 да. Малецко, толку. Толку. А, толку. Браво. Многу е, ама добро. На тапа си сега? Тапа, тапа. Прески беше на пол, на Ама не. Што кажуваше? Мотивација имам денес. Специјално. Што мотивација има? Владо. Да го научам како се ваѓа бои. Еј, Владо. Слушаш муабети? Па му реков да јадам и Да? Па добро, ти за попадика, ја за бојна. Голуб. Му се. Му се откачи. Се за страна. Не можам да го откачам. Чекај, па ти кој ќе се закачи со тоа камерата, па не можам да мрднам ни лево ни десно. Не, вака ќе ти да, не, така не можам да мрдаш ни. А не за тоа, него гледаш кај е пикната у коска. Кој ќе му се пикне у коска? И сега јаде рибава? А ти не можеш да откачиш вилица? Абе, не за тоа, него ми јаде, губам време. Уф. Ај. Шо е? Нова тура. А? Па да го ставам. Требаше мрежата кај мене да ја ставиме, нека е Влада. Дали е таму кај тебе висина? Интересно ми е. Убаво ми јаде. Прави пауза, ладно. Па тоа се смири. Е, го откачи. А, Владимире, Владимире. Сега ја ќе фатам. Сега ти може го фатиш ти, шо? Ти мом го пуста, ја ќе фатам. Ти може. Владо, сега ќе ти го фатам. Тоа па ќе има кај да биде. Мислам тоа што ти се отпушти. Ќе земе тука. Чек, чек, чек. Само толку? Еба колку? Малце само. Не, нежно, не треба многу грубо. И рибата си сака понежно. Да не сега морам да стегнам зашто не гледам ништо. А суптилно ја зима. Морам да му ја наместам да ја земам. За малце. Полека ќе се Ќе се наде, не, но. Полека на црното ќе му седнеш у скут, полека, не брзај. И г. О, Владо ги утепа прво. Тапата му е. Вади? Не, не. Таму најдоле колегата нешто откачи. Абе, ќе им наместиш крма, ќе им натокмиш, па ќе вадат сите, нормално ќе вадат. Е, Радоване, нема среќа ти со тоа. Камерата. А се искичмив како нема среќа, и се искичмив. А ја уклучиш ти. Ја не можам риба да фатам. Се искичмив, човек. Остај, бе, стај некој сталак, не сам. Стан сталак, па стај сталак, па кој му е, бе, матер? И батерија ќе најде некој од 10 сати и не исклучен. И ако фатиш, фатиш, ако не, никому ништо. Видиш, неќе, ја се уклучиш ти. Неќе, бе, брате, моли, неќе. А знаеш како? Три пати ми удри едно по друго. Тргни го тој со камерата, од тебе нема рипка. Не, па земи го кај тебе. Ја дека бев долу, вие по Печорско Манастир изодиле. Ја дојдов, ништо нема. Абе, се вајте кога нема камера, не, се. Ево, тешко е пред камера, тоа е најтешко. Никој нема пробано да види како изгледа. Ама пред камера е најтешко да вадиш риба. Сталакот затоа стај го. И после сечи. И сечи, нормално. Сечи и влечи. Ле, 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 ле. Неќе. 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 Ама морам да е. Виж колку беше мало. Глеј колку се дуе тоа лепчето, е многу убаво. Лепчето. Од Лазе. Од мајстор Лазе е убаво, стварно. Не го познаваме човеков, ама стварно добро го има направено. Па гледаш, у Бугарија го бараат, да признаено. Да, бе. А? Докажано, бе. Да, бе. Сите рекоа најдобро лепче. Абе, нешто и ние да имаме најдобро, бе. Не можеме све последни да бидеме. Бару лепче за по риби. Не бе, па и у ајвар сме први, што? Не, се зависи кој. Е, у домашен ајвар најбоље, не може. Кој сака, не може. Ние, па после сите други. Шо? Па добри, ајвар, ајвар. Ај. Абе, фати нека риба, ај, не, ајвар. Е, веруваш дека не ми удира. А шо го вадиш толку брго, бе? Па мора го извадам, шо да му правам? Е, па брго, брго бе, ќе се стемни, иди, ево, Владо. О, Владо. Ево, Владо, чекај бе. Да видиш, чекај да видиш ти кој е, кој е куче точак тера. Види, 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 види. Види го, Владо, види го, Владо, е. Види. Ти си само... О, Где бре, Владо, где бре, Владо, дигни го, можеш да го дигнеш од трската, ајде. О. За Радован специјално. Не, не, скин. Ма има шо да, кој знае си фаќа, бе, Владо, бе. Шо откачи? А? Шо откачи? Види. Фер ли ово? Е, Владо, види, види. Види. Таткото и синот. Види. Помалку ти ми раскажува. Па, тебе, ја, што ти кажувам? Немој да ме учиш толку на... Не, не, немој, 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 нешто толку многу. Ја брзо учам, бе. Добро, добро, па добро и да се учи брзо. Е, али најбитно имаш од колку да научиш. О. Е, Боже, затоа ти ги вадиш тие на брзина, дека да дојдам ја ти, оп, на сувок. Ко плашици да вадиш. Че, ја, има тука некоја мајсторија, Владо прави некоја тука. Мајсторија за големите. А? Гледај сега, ама не снимај, оти нема да јади. Ој, ги ваѓаш пред нос. А? Кога нема да јаде? А, ко бело глувче сум. Ова беше добро. Види ги, види ги. Кој? Татко и син. Ајде, Борчето. А? Пак и овие. Синојве од Владо риби беше ги фаќа. Тој. Ги носи кај таткото. Да. Како се ти таму чуварката полигамија, како се вика, Владо, тоа? Ќе направиш. Па ја никад не сум се сликал. Не сум имал прилика. Радувам да се сликам со некој капиталец. Ово е мој се, моите капиталци се овакви се. Е, добро, е, тоа е, кој за што се учил, тоа е. Тоа е. Ја затоа сум измислил бојник. Бојник, е? Затоа дека ти бројка си е бројка. Бројка си е бројка. Бојник си е бојник. Утешно. А, каде? Вака се. Оф. Овде, знаеш, убава и кондиција се набива. Да. А на брзина го изведе? А што сака прави, Владо? Дека сме црнци, видоа. Дека се правиме тоа. Ајде. Е, зошто промашува, гледаш? Го гура, а види за нос ме. А? Се го расходира. О, ја. Да. Го гура. О, турка. Абе, резена чуварка имате, нема? Стрик. После ќе се јавува. Ајде, кој оди учење? Што да, као, стрико као од другата страна, да. Стрико како од другата страна. Викаш? Па нема таму рипче, ле. Ќе направи ќе кеф. Ова што не сум бил нигде. Кеф направивте денеска. Не се надевавме вака. Со ти иначе не ги напуштиш двете јадици и да знаеш голема предност има. Голема предност има кој како сака. Е, па имаш различни длабини, така? Да. Ето. Сега поубаво е само, а поубаво е кога се чатол направени две вака. Зашо едната ќе кочи цело време. Ама сега ние на брзина, ова е. Брзина, ова. Со кога престана да? Не бе, знаеш како разбравме дека е стрико од таа страна? А? А таму не пипа, бе. Не пипа? Не е за тоа страна. Шо ка, абе, а ти на телефон гледаш дали јаде, дали не јаде? Па мора. Па ќе нафрлам. А од таа другата е готово, само не се нападне. А? Не, по фабрика не треба. А? А не, така ќе утнете се тоа. Таа, кога фрли од таа крма, никогаш не фаќа риба, да ти. Од битали? Не. Не, ма не како сака нека, ма не знае да фрлам од таа храна. Само на море да. Ма не знаеш да фрлаш од таа храна. Да, и не знам да фрлам вчера. Така не се фрла. Суво ни фрла, се радувам. Остави, остави. Готово? Не е готово. Вчера каква крма ни фрла, се радувам, а не. А, добро. Нема смисла. Не знам. А. Само кај шо јади знае да фрли крма. Ле, ле, ама знаеш како? Па сега нека фрли па. Нека фрли. Ми е страмо да го фрли. Нема више риба да се сврти. Знаеш, тука ќе фати. Ја, да. Уф, каква фатка има. Не, абе, треба да го исчека, знаеш како? А ја, да фрли. Само ми. Ќе ги фрлам сите камења, Владо, да не оставаме тука загадување да оставаме ние. Во вода. Малу природа во загадување. Некој ги извадил камењата, ние ги враќаме назад. А два џеба имам искинато ради тие камења. Не се боли, она му се трепери ги вадат камењата. Да. И прво им на. Ајде видиме кој кој. Ајде видиме дали тие или ние. Е, баше, како го наредите. Ова, види, види. Види, што прави мучки. Значи, мислиш ќе избегаш пред камера. Ништо бе, се е тоа видено, документирано. Овие се Вака ќе заебеш некого. Со презла. Овие се со презла. Абе, добри ми. Поховани. Да. Мешани. Па презла, бе, поховани. Право реално. А? Право реално може ги ставиш тие. Е, сега, Владо, пази ме. Сега бегајте, риби. Или ќе биде, или нема да биде. Ќе ја скршиш тапата. Ајде, Владо. Ај, уште пола сат сега и доста. Сега најкрво да се. Ге, што се, ге, о. Абе, што донесе на крвава ти? Абе, каменот да не го фатиш. Си е, Владо. Значи, не ти, затоа фрлаш камења да ми закачува долу. Ама ја ти реков, риба да извадиш, а не камењата сега па да ми ги вадиш. Ја ги Ака па донесе мач. Ако не извадиш, ќе фрлиш. Не, донесе мач има да нема. Ама ми вика цело време му било песокливо. Шо ќе викам ја? Шо фрлам, шо направам? Камене со малку. И до преска почна да закачуваат, стварно камењата, немаше закачки. И сега почна да закачуваат. Па добар си бе, доста е. Ќе пуштиме? Да, бе, тавче. Тавче. Ќе да идеме каме, е? И, па вие сте фатиле, бе? А? Голем стално се ли. И ја така, Борче, кога имам намочени раце ме болат, не се држи, еј. Е, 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 и. Отиде. Леле, колкаво беше ова. Аде. Имаме ние. Имаме ние за паузирање, бе. Борче. Еј, дури, еј, не се гледаш од риба, не, колку е голема. Чекај, чекај. Таму на тие сликите како се, 100 метра напред. И вака го. Држат треба, држат. Да, бе, па мора правиме. Ќе бидеме досадни. Ќе бидеме досадни. Не, не, не. А, не биди сега црнец сега. А. Е, мај. Ама сега ја додека да дојдам, не. Ама не приметаш ли како суло ги вадиме седиот, истиот, еден ист тука го чуваме и ти. А сега денеска не знам, тие не се тренирани. Не, а? Не. Морам кај Владо, бе. Да. А чирибум, чирибум. Бегат од. Морам да подам нешто. Ама не го одмара местото. Местото го одмарата. Ти. Или Владо ти ги долу закачува, немогуче е тоа. Тука ги качим. А? Од мрежа. Од мрежа ти ги качи долу, ти ги вадиш, не? Еднаш, ама вреднаш. Ама ја на ваквите, знаеш што им правам? Сега забити как? Немам време ја да губам у 3 сат сега тука. Може да скинам? Не може, многу е закачено, еј. Кин. Треба се одма со, ја не пушам, со цигара, знаат, така он. Еј, случајно, фат. Еј, цигарата ми отиде. И сега ти врзуј. Усред серија ќе кинат и готово. Абе, не со такви куршуми. Вака, така, набравивме риба. Ама како му реков, остај да се најадам, па ќе ти покажам како се фаќаат. Е, е. А резултатот, знаеш ли зашто не го знам? Е? Што е лесен, што ќе брои. Е. Што ќе брои, бе, се знае резултатот колку е. Немам потреба од броење. Ти само со Драго броиш. Мене ми бројат стално. Ај бе, Борче, да ме иба мајка, не знам за пред камера, да. Е, ќе ти порасне рака, не? Да ми се јави жена ми за рибата да ми заяди. А, така е. А и кај Борчето е така. Само ја морам, ама не морам да ја нервирам, пази. Таа е разликата што кај мене не мора да ја нервирам. И кај Борчето е така. Ама кај мене кој ќе се наљути. А, кај тебе тоаш вреќи се полнат. Вика, младо, ова Соња и А таа знае ли дека кога ќе се изнервира тебе ти јади најмногу рибата? Ама дали знае? Не знае, не. И немаш кажано? Не. Ако им кажам, нема да се љути, ќе треба порано дома да се. Ако патиме по двери. Па он дојде, како дојде зајаде риба, да не си. Не, ја ти кажам после 12. Да? И ја му викам, чекај да се дојадам, ми рекол, 12 ќе зајадам, му викам, да се дојадам, па ќе ти покажам, викам, како се лови. Се избиструваш. Да, бе, убаво дојде, легна водата за мене. Доле е кецот од риба. Три риба доле. Да, а? Ај, жали да ја чекаш. Опа. Чекај, ќе искинем. Е, машала, машала. А, па добри сте, бе, што имате по десетина бојника? Ништо немам. Слаби сте. Има, има. Има, има. Па има, ама не по десетина, не се сите по десетина. Сака, се некој има 10, некој Некој два, три. Некој ич. Сега, младо, не го ти дигај толку по десетина. Сега, ајде. Еј, браво. После Киро Черче ќе кажува по десетина. Е, па сега, да, оти да не кажувам. Така викаат луѓето, јас не велам така. Па добро, јас не гледам кој колку вади. Ама не ги броеш. Ја не ги бројам. Он ја гледам. Шпарката. И тука што има. Ја ќе ви ги бројам. Затоа е незгодно да се става еднаш. Ама, чиста сметка, бе. Знам дека полаги нема од тие, од Владо ти ги изедоа твои. Стражен навик, не за друго. Натака нака. Ти ќе имаше и повеќе, ама не требаше тие големите да ги ставам натре, ги изедоа тие малите. Е, Владо фаќа еден, ама врезка. Некој, фативме, што фативме. Добро е една рука да удриме малку, да зачистиме. Генерално е чисто, не е кој знае што оставено. Со оглед на тоа дека ова место е многу експлоатирано. Ама еве ја една кеса ќе се напунам, еден придонес до контејнер да ни биде чиста околина. Со оглед на тоа дека не е само да фаќаш риби, добро и некој хртиче да ја собере. Еве овде имам, се гледаш. Уште нешто. И тоа е тоа. Ако сакаме да имаме чисти реки, мора сите да бидеме пример. Овде ќе треба поголема кеса да. Може еден филм да снимаш. Документарец може да направиш. Ова за ова па тука кога ми, овде ако фатиш и почнеш да буриш, не. Крај не. Але колку толку. Па оставаме позади себе, па нешто, гледаш колку карти имам. Да. Нешто, нешто. Но се контролираат шишиња, знаеш, на дома просечните. Да, бе, и ние наместо. Да, ги носат на рециклирање, да, да. Да, бе, да. Зошто да не? Радувам ја од мене толку. А од другите, се надевам дека секој помал. Е, не, ништо. 5 кила риба, 5 кила ѓубре. Тоа е нашата активност. Е, па, ништо, другари, хајде, нема што да кажеме, све сликата Се е покажано и видено. Ми викаат да соберам, извини. Хајде, собери го. Собирам. Има риба закачено. Закачи му една риба, он така може само да фати. Е, како бе не му стаја на попадика. Се откачи. Ништо, другари, гледајте не и друга прилика, денес сѐ е кажано, видено, сторено. После долго време многу убав кеф заедно. И тоа е тоа, пржиме, јадиме денеска, тоа е тоа, нели? Бистро.